По десети пат во Денот на дрвото се вклучија и најмладите. Денес садеа семчиња од кои чекаат да изникнат дрвја. Имаме семчиња од ела. Се надеваме дека овие семчиња ќе прераснат во едни големи дрва, каде што ели и ќе бидат посадени на околните површини околу Штип. Сево ова беше дел од проектот Садница Плус. Проектот Садница Плус има едукативна и еколошка функција. Целта на овој проект е да се развива интерес за садење на семе, да се развива кај учениците екокултура и екопатриотизам. На овој начин и најмладите даваат свој придонес во озеленувањето на општините. Што повеќе зеленило, што повеќе паркови, тоа значи почист воздух, повеќе здравје. Но мора да пратиме една порака на возрастните, дека сѐ она што ние денеска ќе го засадиме, што ќе изникне, што ќе се посади и расади во училишта, дворови, во градинките, во нашите паркови, покрај реките, мораме да го сочуваме. Денешните активности, кои координирано се одвиваа во сите основни училишта во градот, се почеток на одбележувањето на 10-годишнината од акцијата Ден на дрвото, Засади ја својата иднина.